Da samo da se zna. I sega je oficijalno zdravo na site. Milo mi je, što dojdovte v ovoj webinar, što je povrzan so projektom Bodykind. Ovoj projekt je projekt, na, što je podržen od programa Erasmus+. I celota na ovoj webinar je, da malce rozkažeme prikazkata na jeden Erasmus Plus projekt, da može da predstavíme, kako tako projekt izgledaše, ale isto da spodelíme naše iskustvo, to je, imame, što dobivme na vreme na prevene različne aktivnosti. Od praktičnej roboty sakam da kažem, da dokoľko nešto se slučí, naprimer na mastruga ili nešto, bydeky na dvor izgleda malce taká, da kažem, opasno, da se prováme, da se vklúčime pak. I už to je od moja strana, máte tu fa Haleše, baš na počatok. Ja se vykám Ilona Olehlova. I Jasný má mentální nástroj. BFD od ovoj projekt. I robotev na ovoj projekt i vo Češka, i vo Makedónia, i ke spodilu vám iskustva od dete državy. I so mene je tuká Elena Taševa. Elena, dali môže niekoľko zborčine od tebe? Здраво на сите, се надевам ме слушате, пошто кај мене веќе снима една струја. Извинете ако шуштам нешто, јас сум Милена, сум од Неготино и искрено баш ми е мило што сме вака стварно во голем број на вебинаров. Исто сум на проектот од самиот почеток и ова беше едно супер искуство и за мене и да се работи на темата со младите и баш ми е мило што сте тука да слушнате како ние се поминавме во целиот овој процес, па и на крај ако имате прашања да ги одговориме. Hvala mnogu, Elena. Elena, ke spodilu vám iskustvata vreme na vreme. I už to jedna faktična rabota. Dokoľko imate bilo kakvi prašenje, može da pišete vo chat ili da... Или да почекате на крајот кога ќе завршиме со презентација, па да ги поставите. Точно. И уште е многу битно, што сакам баш сега да споделам, да само знаете. Овој проект во Македонија е реализиран организација Вретено. Мислам, вие сте запознати со организација, бидејќи неверојатно аплициравте, да сте тука на вебинар, само да си знаете кој беше партнерот од Македонија и исто, доколку после имате било какви прашања, може да контактирате Вретено повтор. Tak, ove byly praktičné roboty. I sega, da počneme, i ke počneme malce pointeresno, vidíky máme gostin. I gostinka, se izvinuva. I mnogu nám je milo, so nás je tuka Despina Kovačevská. I zašto tuka je Despina? Despina posle kaže nekoľku zbora za nea, ale ona roboty so mladí ľudia. I beše vklúčená vo ovoj projekt nekoľku paty. Prvo, Despina napravi ešte jedno video, što isto ke pokážeme za vreme na webinárod i drugo, koga pravíme lokálni rabotelnici vo Skopje. Despina tamu veše vykna tak ako expertka, što podelovala poznanie, kako dá napríklad telo, to je prezentirano vo Mediumite, ili kako my môže, da si postavu máme poubavu naši granicite, ili kako dá učíme mladí ľudia za ovie témy. I za to je nám mnogo milo, što tuka je dnes Despina so nás. My imáme dve prášenia za Despina a posle, dokoľku vy je sáka, teda nešto prášate Despina slobodno, isto môže da iskoristite ova prilika. Samo vás zamolám, prášenie ta za Despina dá byť dať postavený odma, kdyky ona posle treba da si odi, kdyky je vo Sarajevo vo ovoj moment, to znači mnogo sme i taká na različný mes. Taká Despina, zdravo i tobe. Dali može prvo da kažeš nekoliko zbora koji se iš što praviš? Здраво на сите, драго ми е што сум тука. Јас се викам Нели Деспина Ковачевска, како што може да видите, работам моментално во Метаморфозис и работам на мониторинг на медиуми, на тема на дезинформација и на говор на омраза, ама од секој аспект, се што може да го најдеме во медиумите, практично го читам и го мониторирам. Тука со во проектот бе вклучена во тоа како е представено телото во медиумите и како тоа влијае на нас. Така што ето тоа е една тема на која ако ве интересира нешто може да прашате.
Друга работа, сум во процес на едукација за гештал-терапевт, така да и тој аспект доста го работиме телото како нели како концепти, како се тоа што сме ние, бидејќи голем дел од нас е телесен, мислам, е се практично тело. Сега ќе почнам да ќе пробам да го одговорам прашањето зошто е важно да зборуваме за телото, бидејќи тоа ќе ми треба многу време да го одговорам. Ама и ништо ново нема да ви кажам од друга страна. Ќе пробам да бидам во рамки на времето. Значи, ќе почнам од тоа како концепт телото не е нов. Значи, луѓето одамна имала фасцинација за телото. Значи, дури во праисторијата. Тоа го дознаваме од најразлични слики што ги цртале нели во пештерите. Биле фасцинирани не само од човечкото тело, туку и телото на животните. И дури кога нели не ги знаеле си да речеме се што било поврзано со телото. Инаку телото зошто е важно? Бидејќи телото е прво кое реагира кога ќе запознаеме некој и многу интересно што значи телото е прво што реагира, а ние реагираме на другото тело, односно прво што гледаме, несвесно што перцепираме е нели сликата на тоа што е пред нас. Уште пред да нели зборуваме со него и некои терапевти велат дека тоа се милисекунди, минути кога ние одлучуваме дали некој ни се допаѓа или не. Што слушно е пак ќе речам на телесно ниво, ама не е на рационално и не го доживуваме така. Ние можеме да не се занимаваме со телото, но телото секако ќе се занимава со нас. Затоа многу важно телесните процеси кои ни се случуваат да знаеме да ги дефинираме на некој начин, бидејќи тие го дефинираат нашето живење. Значи, дури може да бидам јас личност, нели, што не ме интересира како изгледам, што не ме битно другите како мислат, но, например, ако не јадам 3 дена, ќе ми е лошо. Значи, ако, не знам, не јадам во веце, ако се чувствувам вознемирено, ќе чувствувам во моето тело најразлични сензации, или ако сум среќна, или ако ми се плача, така да телото е многу повеќе од само слика за тело, туку е практично една, да речам, форма низ која ние го остваруваме нашето живење. Е сега, другиот момент, ако погледнеме наоколу, околу нас, не знам колку имате размислувано на ова, но постојано има некакви концепти кои се поврзани со нашето тело. Од тоа што треба да јадеме, од тоа како треба да изгледаме, од тоа како изгледа убава, неубава жена, маж, привлечна, што исто така се менувало низ историјата. И најголемиот, да речеме, проблем од овој аспект за сликата на телото е што многу често е експлоатирана од медиумите, од нели големите компании за да ни продадат најразлични работи. Е сега, тука е интересен фактот што кога ни продаваат што и да е, многу лесно може да ни продадат доколку се чувствуваме несигурни во нашето тело. Дали се тоа продукти за убавина? Дали се тоа облека што ако ја облечеме, не знам, ќе изгледаме најбојове ќе бидаме. Дали се тоа, не знам, практично преку телото и преку сликата на телото ни продаваат, не знам, кола. Па сега имате вие некаква жена или маж која вози таа кола. И ние сега, сакаме да бидеме привлечни како нив и мислиме ако ги добиеме овие работи, дека нели ќе бидеме такви или ако го купаме овој фустан, некогаш би се случило, ќе бидам, значи најбава, ние сме исти во суштини, нашето тело не се менува исто. Така да, многу е важно да бидеме, нели, многу е важно да бидеме задоволни со нашето тело и да знаеме да го слушаме. Така да тука ќе застанам, за да не баш можам многу да зборам на оваа тема. Не, супер, фала многу, Деспина. Зашто Деспина одговараше на оваше прашање, бидејќи она многу поубаво може да одговори на прашањето што ми имавме на почеток на овој проект. Што е тело? Зашто да збориме за тело и другите темати баш со млади луѓе? И како овие темати се многу битни и се поврзани со многу различни, да кажем, на крај со све што се случува на нас. И како да после ќе представиме и прирачник што правиме на време на овој проект и таму баш ќе видите како ми работавме со темите што тука Деспина сега наведеше, на пример сликата за телото, како да се гради самодоверба, како да ми ќе бидеме задоволни со телото и како да на пример може да разбираме различни концепти. Така фала ти Деспина за ова да кажем отварање зашто ова тема е битно. И уште едно прашање за Несмина.
Неки она исто работеше тука во училиште и во невладин сектор. Дали имаш на некој начин некој, да кажем, совет за сите што работат со млади луѓе, како да овие теми може да се работат? Дали во школо или во повише, да кажем, на неформален начин? Што мислиш да е битно, кога да сакаме да отвориме овие темите со млади луѓе? Па, најбитно, кога ќе отвориме некаква тема со млади луѓе да зборуваме нели за телото, е да креираме една сигурна средина. Односно, многу е битно луѓето кога ќе зборуваат за своите слабости, за своите несигурности, да се чувствуваат и да бидат сигурни во таа средина, односно да знаат дека тоа што ќе го кажат, ќе биде слушнато, ќе биде прифатено, нема да бидат исмејани, дека нели нема тоа да излезе надвор. Така да, ако не сме сигурни како, нели, да кажам, просветни работници или ако не сме сигурни дека може да креираме таква средина, подобро да не ги воопшто отвараме тие теми. Посебно спрема деца, не знам, сега мора да се пази многу на возраста, бидејќи децата знаат да бидат на некој начин баш ева искрени, дури во претерана мера и да направиме повеќе штета отколку што може корист да направиме. Тоа е едно нешто на кое треба многу да се внимава. Друг совет е, многу е важно ние како некој што работи со млади луѓе, какви идеи им даваме. Значи, многу е важно да мислиме ние што и како зборуваме пред нив. Значи, не знам, ако одиме и им кажуваме дека, не знам, држиме диета, дека сакаме да ослабеме, дека, не знам, не е добро да си дебел или некој е премногу висок, или ако користиме такви коментари, ние на некој начин подсвесно им ставаме идеи во главата на децата. Така да исто и тоа многу битно да внимаваме како и што зборуваме пред нив, да користиме повеќе некакви подржувачки пораки и пораки кои што се на некој начин кои не знам, не учат да го прифатиме и другиот и своето тело, во смисла ако видиме дека има некоја ситуација помеѓу нели учениците каде што се допира оваа тема, да зборуваме со нив, па дури и да не зборуваме со нив директно поради случај, да организираме некоја работилница, кога што ќе може да зборуваме отворено со нив, што е тоа телото, колку е битно да се прифати, колку е битно да не ги смејаваме луѓето, да не ги на некој начин и децата и според тоа како изгледаат и според физичкиот изглед, но и да знаат дека доколку нели нивниот физички изглед на некој начин им смета или им прави некаков проблем, да знаат каде може да се обратат. И така да пак на крајот од денот завршува до креирање на една нели сигурна средина која што нели е многу битна за која ќе се отвори ваква тема, посебно со млади луѓе бидејќи тие се едни од најранливите. И на некаков начин го имаат само тој механизам на заштита, односно сликата за себе, бидејќи тие го светот го доживуваат преку сликата за себе, затоа кој сум јас во светот, нели колку сум убава, колку сум слаба, колку сум висока, сега сум во женски род. Може да биде и за машките. Исто тука бидејќи нели сме повеќе жени, а зборуваме од улога на жена моментално. Многу е важно исто да се зборува и со нели со машките, посебно со тинејџерите. За тоа колку е битно нели да знаеме да знаеме да ги адресираме овие работи кои се поврзани со телото. Тука ќе додадам дека е многу битно сега кај нас во училиштето немаше сексуално образование, но тоа многу ќе помогна доколку се случи. Така што во глобала пак ќе се сведе на тоа да може да креираме една сигурна средина. И да ги знаеме и концептите и начинот на кој се обраќаме исто. Е доста важно бидејќи ако не си го направиме добро домашното и почнеме да збориме за одредени работи и кои се штетни или не е начин на кој треба да зборуваме кога се зборува за телото, може пак ќе речам повеќе штета да се направи отколку корис. Кола исто за ово. Ми кога почнеме овој проект, исто ова тема на како да тренираме сигурна средина, беше многу голема тема што истражувавме ми во Чешка, тука во Македонија и во Латвија. И во самиот приручник имавме една, мислам, имаме колку неколку пораки како може да се направи ова сигурна средина. Да баш може да отвориме овие теми со млади луѓе. Деки стварно е многу битно. И кога ти спомне како да отвараме овие теми не само со жените, али со мажите, ова исто само сакам да додадам, што беше за мене нешто може така
Најинтересно, кога работевме баш во Чешка, да доколку му, момците или после и постарите почнали да се отварат и кажали баш да и за нив се овие темите многу битни. Але и во, на некој начин има уште многу некакво табу да за овие темите не може да зборат, бидејќи се момчиња и не треба да зборат како да изгледат или како да се чувствуваат. Така, фала ти и за ова. Ова беше малце вовет во темата и зашто е многу битно да збориме за овие темите поврзани со тело. Пред да почнеме да збориме со самотниот проект, дали има некој сега прашен што сака да постави сега кој да спина? Реки, она после треба да се оди. Така, доколку имате било какво прашање, може сега да споделите во чет или директно да прашате, не треба да отклучувате камерата како вам одговара. Реки Деспина со нас кај не биде до крај. Така, може да искористите ова прилика само во овој момент. И нема глупо прашања. Така, не треба да се... Што сакате? Да, јас имам едно прашање. Како се прифаќа гештаут терапијата од аспект на телото? Как, односно, подобро би било прашањето, може би да го формулирам како... На кој, до кој степен е стигнато прифаќањето на самата гештал терапија, колку е препознатлива кај луѓето? Аха, од тој аспект. Да. Па генерално кај нас уште има стереотипи за терапија. За било каква терапија, луѓето најчесто кога имаат некаков проблем, па дури и младите, дури мои колешки од работа, значи што се да кажам блиски блиски што ме се. И кога имаат некаков проблем, најчесто одат на психијатар кој ќе им даде нели медикаменти. И така најчесто се завршува секој проблем што го имаат. Но во последно време станува, не знам, поотворено. Луѓето даѓаат, ние јас доста работам со тинејџери, ми се јавуваат родители најчесто за децата. Инаку таа терапија како секоја терапија, чисто зависи од тоа што ќе избереш. Сега доста популаризирана, има многу групи. Јас во Скопје живам, не знам вие од кај сте. Од Охрид. Од исто Охрид, е доста популярна, меѓутоа ме интересираше на пример од аспект на боди имидж, како се прифаќа. Телото како се третира во гешталт? Тоа е прашањето, бидејќи извини да. Малце. Аха, окей. Па баш тоа што го зборував, значи практично ние не го третираме телото како нешто различно од нас. Значи го ја нема таа поделба измеѓу телесно и рационално. И се третира од аспект на сензација. Бидејќи тоа е едно исто, значи како се чувствувам. И потоа нели си го барам чувството како се вика, бидејќи во суштина во и секој гешталт како таков, секоја да речам потреба некаква почнува од телесно. И затоа и баш преска зборував, значи прво го чувствуваме што и да е тоа на телесно ниво, а потоа му даваме некакво име. Која е таа сензација? На пример, ако ми се пие вода или ако ми се допаѓа некој или ако ми се плаче, прво е една телесна сензација. А потоа стига до рационалното и ние дефинираме каква е таа телесна сензација и нели пробуваме да оствариме, ние викаме да го затвориме тој гешталт. Сега не знам дали ти го одговарам правото прашање. Да, благодарам многу. Значи, И практично се од што тргаме, првично е доаѓа од нашето тело. Не е различно од нас. Мислам, едно се гледа како една целина. Рационалното и телесното во суштина. И секоја потреба ни доаѓа од нешто телесно. Дури и потребата, дури, не знам, срамот како таков за своето тело, доаѓа од таа потреба. Значи, прво ќе се чувствувам, например, доста се гледа и движењето на телото. Сега не знам колку можеш да видиш, ама има луѓе што седат, например, вака со рацата. Или вака. И по самата постура на телото може да видиме како некој нели на некој начин се чувствува или во своето тело како му е. Нели кога не е нешто непријатно или кога не е ладно го правиме ова. Така да практично се трга од некаква телесна сензација. Благодарам многу за објаснувањето. Нема проблем. Фала Весна за прашањето и фала Неспина за одговорот.
Ja možda samo da dodadem da i vo priračnikot i vo drugite posle produkti što napravime na vreme na projektot malce čepkame vo ovije teme isto i ke pokažem na primer kako napravime nekoliko audija što može da prvate da stvarno na nekoj moment, si zemete moment i da čustovate potrebite na vaše to telo. Tako to kad bide za malce, da li ima ušte nekoj rašenje to za despina? Сега е стварно последно, како да кажем, пубик. Пред да не спина си. Оди. Згледа, не? Така, фала ти многу. Уште еднаш да спина што се приклучи од Сараево и сподели твоето, твоите одговори со нас. Да, слободно може Илона да споделиш контакт, ако на некој било што на некојаш нешто му треба. Слободно може да ме контактирате, знај во на Илона, сори, и презентација или било што може да дадам било какви материјали што ви требаат. Ти благодарам, Деспина. Фала, многу, Деспина. И сега малце ке се движиме по распоредот. И тука Деспина кажеше, не знаме од каде ке доаѓате, сега ми знаме Весна од каде ке доаѓа, а малце да се, да кажем, раздвижиме и до колку сме, седиме. Бидејќи ова е исто многу битно за нашето тело. И имаме спремен еден мал, так да кажем, квиз за вас. И за овој квиз ке биде треба да отворите овој линк. Сега ке вам пуштам. Квиз е направен на менти страна. Може да имате искуство, така прво треба да кликнете на овој линк. И таму ке, ке имате код. Ја сега ке почнам да шерувам мој скрин, да ке биде све појасно како изгледа. Само малце, момент. Така, вие може да кликнете, да се отворите страна. И треба да се појави нешто такво пред вас. И тука имате код што треба тука да внесете 4455-1525. И после само стикнете на Joy. Малце почекам. Доколку, например, сте припоени од мобилниот телефон, а не можете сега да се вклучите, окей е, може само да сте со нас. Ова е само од една активностите, така ќе трае неколку минути. Дали сте таму? Да? Супер. Дали сте спремни? Да? Спремни не, или не? Ке видиме сега. Да. Да, спремна си, Елена. Ти си секогаш спремна. Треба таму да има прво прашање од каде да се, од каде се вклучуват. Сака, о, кочани, добро. Сакаме да видиме од каде сте. Кај мене не се гледа. Кај мене не се гледа, него излегува нешто резултати од добиени апликации. И кај мене исто. Исто? Може да пробате уште еднот од почеток, да ставите ментите чекато? Твојот скрин и луна е споделен на Национална агенција. А, да. Ја, е... Инако се гледа отворено. Да. Сега гледате и скринот? Да, супер сега. Да, супер. Да. Извинувам. Повише скринови тука имам. Збово имаме Скопје, Кочани, Неготино. Пратите е линкот од Ментиметр во чек? Еве, аз ке го пратам сега. Фала ти. Го прати, фајде сега може да кликне. Сите споделивме? Ајде, ке одиме на друго прашање. Која е вашата професија? Може да имате повише од една професија? Може да само да споделите некакви клучни зборови? Бидејќи за нас е интересно, кој е заинтересиран за обе сам теми? Извинувам, ако може уште една шкода да ми го кажете. Ке ти опуштам. Еве, го пишува горе на скринот. 4-4-4-5-5. Да, но меѓутоа, бидејќи сум уклучена од телефон, не можам да го видам. Само издиктирајте ми го, ако може.
4-4, 5-5, 1-5, 2-5. Ok, je sega. Super. Do sega tukaj imamo mladinski robotnik, učivač za meke veščine, nastavnik in profesor. Nekoj drug tukaj imamo, karieren sovetnik. Čakam, da samo tukaj, da vodim, da mladinski robotnik, youth worker, da ovoj projekt na nekoj način tagiraše site, ove grupite. I je nam, i ideja ta je da može da se koristi kako, na primjer, vo školite, da kažem, vo poviše vo formalno obrazovanje. Isto tako da se može da se koristi vo, na projekti su mladi, što se napraveni, na primjer, vo centri ili su mladinski organizaciji. Dobro. Sega malce, koga mi počnevme projektot, pravime nekoliko istražovanje. I ova je, malce da kažem, na nekoj način, sakame zašto se ove teme mnogo važni i sega može da provate da pogodite. Imaš jedno istraživanje na DAF i ova istraživanje pokažuva da nekoliko, sega vi može da pogodite koliko, od 10 devojke prestanova da prava nešto što go saka, zato što se čustuva lošo so svoj izgled. Така може да сега да пробате колку девојките од 10 прекинат да прават нешто што сакат. Кога ми правиме овие истражување, на, мислам, не беше само ДАФ, але беше повише истражување што стварно покажало да, како да изгледаме изгледот, баш кај млади луѓе. Имаше многу влијање, например, како да се вклучени во другите активностите. Дали, например, пробуват нови работи, дали се вклучени во, не знам, од волонтирање, во активности после училиштето. Сега, ајде ке видиме кој ке подеде. 6. То значи 6 од 10 девојки престанува да прават нешто што го сакат. И другите, бројките се исто така алармантни и зато мислам е многу битно да се збори за овие темите, да малце да исто да луѓе прават што сакат. И не прекинуват само заради изглед. Одиме на друго. Тука може да пробате да погодите на која возраст, под колку години, се децата во Велика Британија чувствуват незадоволни од своето тело. Може да гледате на горна граница, тука е 12 години. То значи се збори за мали деца. Але уште колку години мислите има? То значи, од колку години имат овие темите баш многу големо влијање на нас? Ајде, кажувам резултатот, од 6 години. Исто баше од едно истражување што најдовме, што покажува да исто од многу мало, мислам, мали годините, децата, на некој начин зборат за изгледот, како изгледат, дали се убави, дали се не убави, дали имат, не знам, големите уши, нос. И све ова има многу, мислам, влијање на самодоверба и после на начин како да се вклучуват во различни активностите. И мислам, и ова покажува колку е битно да се збори за овие теми и да се, например, работи на темата поврзани со самодоверба кај млади луѓе и деца. Сега неколку прашањата и тука може да се согласувате или не. И многу лесно прашање, да се биде убав или убава, го олеснува живото. То мислите, да или не? Дики на време на проектот ми е отваравме различни прашањата. Ово прашање отваравме исто кога имавме конференција во Рига. Така сега некој тука кажува да, има еден што кажува не. Дали сака некој да сподели коментар зашто се одлучи за да или не? Зашто некој мисли да кога е убав или некој убава, олеснува животот? Ми имаме многу интересни дискузии на овие темите на време на работилниците. Извини, Илона, само сакав да споделам да,
релативно, според мене, релативно го олеснува животот, бидејќи јас се веќе посочам еден личен свој пример. Со години се борам со вишок килограми поради хормонални проблеми и од таа причина сум постојано, да речам, на некој начин отфрлена и неразбрана од обштеството, кога бидејќи овде кака и нас, кога ќе видат некој дебел човек или жена и велат, леле, видиа ова, никако да ја скратила жицата, никако да се оттркне од јадењето и така натаму, но не знаат дека знаат тие за тој изглед се овај кријат безброј битки со здравјето. Меѓутоа, не мора секогаш да значи тоа, затоа што и кај убавите, секој човек нормално си е убав на свој начин, меѓутоа, физички, кај нас, овдека, бидејќи физичкиот изглед се вреднува на еден многу поинаков начин, за разлика од странство, секогаш се приоритет, нормално, со чесна исклучоци, со секое почитување, по слабите, по убавите, а не се гледа на интелектуалното ниво. Хвала ти за споделба и многу таква лична приказка. Дали некој друг сака да сподели коментарот? Доколку не, ке одиме, уште имаме нешто за вас. Многу лесно. Дали сите тела се убави? Апсолутно не, тогаш не би били исти. Некој друг сака да сподели коментарот? Добро. И се движиме во крајот. Дали младите има доволно можности да разговарат и да истражуваат за теми поврзани со телото? Што ви мислите во ова група? Ни оддалеку нема доволно можности и повеќето од нив се срамат, посебно девојчињата. Хвала Весна за коментар од некој друг, сака да сподели? Од моја страна сакам... Ја сакам да споделам да многу и с резултат, например, добивме на време на работилници, што правивме во Чешка и во тука во Македонија. И затоа, мислам, беше, затоа правиме и овој проект. Да, млади луѓе имат повише можности да зборат. Дали, Елена, ти сакаш сега нешто да додадеш? Да, сакав да кажам дека на последното прашање многу едногласно одговоривме и баш се потсетив на некој од фидбекот кој што ние го добивме после работилницата со младите луѓе и како што имавме и објавено, најчест фидбек беше дека ова е тема за која што повеќето младите луѓе до сега со никого немаат отворено зборувано, конкретно за тоа како ние се чувствуваме, за сликата за телото, какви стереотипи се има за телото и дека ова е исто многу корисно за да се зборува и за менталното здравје и дека би сакале понатака младите луѓе отворено се зборува не само преку вакви работилници, туку да биде и, да кажам, честа практика и во формалното, а не само и во неформалното образование. Тоа сакав да се надоврзам. Фала. Елена, дали има некој сега некој коментар? Доколку не, сега ќе продолжиме со една презентација. И да кажем, сега ќе малце ќе бидеме по-сериозни, бидејќи малце сакаме да представиме проектот. И после ќе имаме малце уште по-интерактивна работа. Така, исто сега ќе направам шер скрин. Дали се гледа презентација? Да. Борете, благодарам. Да. Така. Сега малце да почнем од почеток. Ми спомне, са многу пати тука спомнеме да проектот се вика Body Kind и е подржен од програм Erasmus. И тука е многу битно доколку работите со Erasmus Plus програма или во иднина сакате да работите, да вие
може да знаете или не, Еразмус нуди многу опции и овој проект, бидејќи беше многу длог, сега уште трае, беше аплициран под клучна акција 2 и под акција што се вика партнерство за саработка. Ова може да е битна информација за тие од вас што во иднина сака да аплицират так проекти што се по долгорочни. Како да каже, во сите Erasmus проекти и тука, ја малце спомнев партнерите и тука имавме три организации. Имавме апликант од Латвија, Випали Супну Истаба, после Шпиндл од Македонија и ја тука репрезентирам партнер од Чешка. Што е многу битно, доколку вие може да одите на Erasmus проекти, во сите проекти треба да има вклучени организации од различни држави, заради да се внесе малце поинаков перспектива. Кога ми збориме за темата поврзан со тело, што дознавме, што е многу, мислам, слично тука, Чешка и Латвија, да за темите не се збори многу. Мали луѓе, мислам, им фали некакво начини како да зборат за овие темите. Може да на сега во овој момент малце повише можности има, например, во Чешка, но але и таму уште на некој начин се отвара овие темите. Така, ова беше нешто што дознавме заедничкото. Да фали овие темите, во, да кажем, во некој простор. И сега, овие кога им беше овој долгорочен проект, што ми на време на проект направивме и што сакаме со тука да споделиме со вас и што вие после може да користите со вашите луѓе или само за себе. Прво, ми направивме еден прирачник за работа со млади, исто ке збориме повише за прирачникот. Овој прирачник биде приступен после на веб страната на проектот и сите може да го користите за работа со млади луѓе. Исто на време на проект направивме неколку видеа и аудио вежбите, исто ке споделиме со вас. И овие може да се користат на некој начин како на материјали, кога сакате да отворите некакви темата со млади луѓе. Исто правиме кампањата на социјални мрежи, ке покажем. И овие, све ова, беше промовирано или направено преку различни активностите. И на време на овој проект ми имавме работилници со млади луѓе, со наставниците, со работници со млади, имавме една конференција. Само ова е малце така, да кажем, рекапитулација на све што беше направено на време на проектот, да малце може да исто да знаете што значи еден голем Erasmus Plus. Значи све ова и после многу, да кажем, работите што не се толку интересни, како со станоците и пишување и лектири и све така друго. Овие се поинтересни работи што сакаме, што покажеме со вас. Илона, се извинувам, сакав да прашам колку време ќе трае вебинаров? Мислам, ми имаме планирано најкасно до во 8 да завршиме. Мислам, уште така сад време, ало доколку треба може да се, мислам, било, може да одетете во било какво време, тука не може да вас задржиме во просторијата, така. Мислам, до 7:30. После ке видиме колку прашања ке имате. Што се за сите овие материјали, после ке пратиме на мејл, така ке имате приступ до све и доколку ке се заминате порано, така нема никаков проблем. Тука малце за прирачникот. Во прирачникот, што е најголем така продукт од проектот, малце таму е на некој начин вувет во сликата за тело, што тука на овој вебинар споделаше Деспина. После многу битно за нас беше тема како да направиме безбеден простор. Ова се покаже како на некој начин предизвик кога работиме со млади луѓе. Идејќи многу тешко е да се оди некаде и да кажеме на луѓе, окей, ајде да збориме за телото. И сите не се чувствуваат, мислам, најубавото да си споделуваат некакви нивните чувства. И после имаме неколку модули, работни листови и други материјали. И ова може да звучи некакво многу магинарно, и затоа сега сакам да малце да споделам како како овој приручник баш изгледа во реалноста, да знаете што после може да имате како
materiál, koga se, do jedna se odlučíte dát, a budete jsou mladí lidé. Nová je sega Word verzia, taká príručník, sám ke stigneme do 100 strany, to značí mnogo im začíta nekýma, a netreba da se plašit. Kako da kážem, isto da sakam da spodilam, da što baš je problém od Ivo Češka i v Makedonija na nekoj način, ne znamme što ke pravime su nekakvi termini, vidíky, da se zbori za body image, obraz na telo to, ili da se zbori za samodoverba, ili za koncepty povrzané so telo, veše isto mnogu, da kážem, predizvyk za prvé duvači. I za to, a ovoj piračník prvo, my zboríme za ově témy té, i za što se vážny, i što značat. Isto, na ovoj piračníkot, zboríme mnogu, kako da se создаде безбеден простор. То значи да овој пирачник е наметен за овие што имат искуства. Например, доколку вие тука работите со млади луѓе, сте наставниците, тренерите на меки вештини, вие си знаете работата. Знаете како да направите еден безбеден простор. Но може да има и луѓе што не знаат како да, откаде да почнат. И за тоа во овој пирачникот ние имаме практични алатки како да може да се еден безбеден простор направи. И ова е, мислам, многу битно, доколку некои сега се мисли, сакам да почнам со овие темите, не знам откаде, но прво приручникот, нашата препорака е од тука, од безбеден простор. Кога имаме направен еден безбеден простор со млади луѓе, ние имаме неколку модули во приручникот, се сега така покажем. И прв модул е вовед во некој начин во концептот. И сега тука може да погледнете како овој пирачникот изгледа. Секој модул има некој опис, то значи за какви теми се работи, цели, резултати што сакаме да постигнеме. И после има многу практични активности. Овие активности имат и неколку варианти, то значи може да овие активности да се користат со помалите групи, со поголеми групи, со луѓе што се на да некој начин на почеток да откриват овие теми, але и со поискусни. Све е секогаш опишено како назив на некоја активност, колку трае активност, сите материјали што треба за активност и инструкции што точно може да правите. И секоја активност после завршува и од наша страна со неколку препораки за прашањата, што може да се постават доколку сакаме да затвараме активност. Ја сега бројев, а мислам, имаме околу, не знам, 40 активности по самиот прирачник. То значи да овие активности, доколку ќе биде инспиративни за вас, ви може да после да правите кога работите со групите. Сега многу од нашата страна прирачникот е на некој начин пазл. То значи, вие може да се изберете една активност од еден модул, може да направите сите активностите, може да се малце да си промените активности. Нема тука никакви ограничувања. Кога ке, после ке се заврши прирачникот, уште малце работиме на дизајнот, ке, како да кажем, ке биде достапен на веб страната, а може да таму да си го после, најдете. Од првиот модул, кој збори, например, што, кој има влијање на нашето тело и како да се чувствуваме, како се телото променувало преку вековите, стигнавме после во друг модул, каде збориме за темите, за медиумите. Ова се покажува многу битна тема, баш со млади луѓе, медиумите и социјални медиумите. И во овој момент сакам исто да покажем едно видео то што направивме со млади луѓе од Скопје. И исто е нам еден од материјал. И зашто направивме овие видеа? Кога зборевме како да отвараме некакви теми со млади луѓе, исто е некако, на некој начин тешко да дојдеме некаде и кажеме ајде да збориме за медиумите или за социјални мрежи. Заради тоа направивме и неколку видеата. То може на некој начин олеснат работата, како да може да збориме на овие теми. И сега покажем едно видеото, и ко, што е то, мислам, сега доступно на YouTube, то значи може да од
от обој момент да го користите во вашата работа. Ајде, го споделувам. Може малце да погледнете. Најчесто користам Инстаграм, бидејќи во денешно време да речи си сите користат Инстаграм, особено од нашите врсници. Снепчет, Фейсбук, понекогаш Твитер, сепак Инстаграм дефинитивно е апликација која што најмногу ја користам. Да се пофалам, сеја избришав ТикТок, пошто многу од моето време го одземаше. Поминувам доста време на телефон, морам да признам. По 4-5 сати на ден предпоставувам. Пример, јас лично веднаш штом станам од спиење, не одам прво да нели да се измијам лице и се тоа, туку прво го земам телефонот во рака. И кога станувам и предлегнување, станата си, кај си. Тоа да разгледам што се случувало додека сум спијала, па дури тогаш можам да станам од кревет и да почнам со денот. Во основно, имавме еднашка како еден вид на казна, каде што направивме како клас малку белја и нашата, за да се оправдаме пред нашиот класен раководител, не носевме една недела телефони во училиште. И таа една недела сватифме како сите почнавме многу повеќе да разговараме меѓу себе, многу повеќе да се дружиме, но мислам дека во денешно време многу е тешко да се функционира без телефон. Од 8 часа или од 12 часа дневно би сакала да го намалам корисењето на телефон барем на 3 или 4 часа дневно, значи да не користам толку многу, но мислам дека целосно се откажам, тоа би било предизвик за мене и мислам дека не би успела. Па искрено, јас не сум се размислувала за инфлуенсерство, но би сакала да имам некаква можност, идеја да можам да помогнам на некој што му е потребно. Ке сепак живееме во тој свет на технологија, постојано се сликаме, се снимаме и не е толку лошо кога тоа видео или слика ќе кажеш нека битна порака и ќе ја споделиш со младите, може со постарите, со различни генерации, а особено на оваа тема, кога знаеме дека толку млади се соочуваат со нездрава слика за своето тело. Па не би сакала да бидам инфлуенсер, бидејќи сметам дека инфлуенсерството е доста работа која што бара доста обврски и посветеност, бидејќи инфлуенсерите треба да размислуваат тоа што го изнесуваат како свој став, како би влијаело и на детето и на возрастниот човек. Треба 2-3 пати пред да сакаш да поставиш било каков текст или видео, треба да размислиш така што мислам дека јас лично не би можела тоа да го направам. Колку и да викаме, абе, ќе оставам, не ми ја гајле, сепак на крајот на денот сите, бар, може би не сите, барам јас сега кажам за мене, не ја гајле за тоа кој колку ќе не осуди или ќе искоментира за нашата слика, пошто, нели, пробувам тоа да го намалам, тоа влијање другите што би го имале, пробувам да се грижам само мене да ми е битно тоа што си го ставам, профилот е мој, ставам тоа што сакам, нели, но сепак, барем помалце не допира мислењето на другите и има некаква влијање врз нас. Не мора да е слика од мене и за нешто друго, не знам, еве некој цитат ке видам што ми се свиѓа. И ако сакам да го ставам на стори, ќе се размислам дали да го ставам. На крајот на денот ќе си помислам, па и не ми е толку битно нивното мислење и ќе го постирам. Нема како да се заштитиш, сега ќе постојат тие хейтери наречени. Единствено да не ги гледам воопшто тие коментари, да се исклучам, да гледам тоа што мене ми е битно и позитивните коментари, како јас позитивно би влијала на други личности со споделување на тие содржини по социјалните мрежи. Излегуваат сами постови или, пример, на Instagram стори, постојано некои слики, постови или било што е поврзано со body positivity, бидејќи тоа е доста актуелна тема во денешно време и мислам дека вреди сите да читаат, да знаат малку повеќе за тоа. Со мајка ми најчесто зборувам на темата, но кога јас ќе повлечам иницијатива која ќе ми биде пример само доверувата на пониско ниво, па ќе почне да ми помага. Инаку во училиште не се зборува воопшто, немаме никакви плюс активности. Само на работилницата што работевме, таму спомнавме и таму искрено јас првпат се сретнав со темата. Имаше многу поеми што не ги знаевме и таму не ги објаснуваа. Затоа и ние кога видовме
информацијата за работилницата не се ни мислевме, одма решиме се пријавиме, бидејќи актуелна тема. Сепак сме завучени во пубертет кој што секој ден го менјаат мислењето, го менјаат и телото. Може да размениме мислење кој што родителите не можат да ни го дадат доволно, бидејќи сепак генерацијски имаме разлика помеѓу нас, нормално. Па затоа и на формалното образование и на владините организации многу проектите предонесуваат во тоа, пошто сепак на наша возраст поблиско се осеќаме на некој ваков начин кога ќе ни бидат пренесени тие информации, совети, помош во однос на боди позитивите, во однос на хейтерите, како да се справуваме, отколку тоа во училиште на некој час да биде. Ова беше едно од видеото што направивме на време на проектот. И овие девојките били дел од работилница и сега тука малце ке збори Елена, бидејќи она беше тренерот на работилница. Само да објаснам зашто беше работилница, ние кога почневме да правиме ова прирачник, малце сакавме да знаме дали ке одиме во добар правец или многу сме забегани. И затоа направиме некако начин работилници со млади луѓе во Латвија, во Чешка и тука. И таму пробавме активностите во што беше така направени, дали се тестираме. И на ова работеница беше Елена. Елена, дали може да малце сподели за работеница? Како ти било кога работиш на овие теми, те, како ти било со млади луѓе? Значи, ова работилница беше 3 дена и се одржа минатиот мај во Скопје. И работилницата вклучуваше млади луѓе од 16 до 19 годишна возраст. Искрено не очекувавме дека ќе има толку голем интерес на работилницата. Особено нели затоа што во самото видео се кажа дека ова се млади кои што се во пубертет. Исто така не е. Многу често се зборува на темата. Темата е табу се уште. И целта на работилницата беше да се младите луѓе да дознаат повеќе за сликата на телото во медиумите, во јавниот простор, како што спомна и во видеото, целта беше да се разработат многу термини и поими како body positivity, body neutrality, што се влијае на сликата на телото, а исто така и наша цел на работилницата беше да младите луѓе да почнат да размислуваат на темата и да развијат и некои вештини на истата. Втората цел на работилницата исто така ни беше дека, како што спомна и Луна, додека ги развивавме сите овие алатки и методи, ние истовремено и ги тестиравме на работилницата во пракса дел од овие методи од секој модул по неколку работилници. И тука младите ни дадоа и фидбек и беше многу баво се слушна од нивна страна како ја доживуваат работилницата, да се опуштат, да дискутираат, да дадат свој фидбек и за подобрување. Ева како што може да видите, дел од овие млади конкретно кои што учествуваа на самата работилница се и во видеото и понатака ја продолжија таа иницијатива и таа цел да активно се вклучат во понатамошните активности и да бидат и самите тие некои амбасадори за да промовираат темата и да вклучат што повеќе и да донесат до што повеќе млади луѓе. Многу беше интересно, лично еве ќе зборувам за самата работилница. На почетокот искрено имав и доза на страв, затоа што нели темата е многу сензитивна и сите да бевме во една средина каде што не се познававме меѓу себе и мислам дека најпрво најмногу работавме на она иницијалното што го спомна и Деспина, што го спомна и Лона на создавање на многу пријатна атмосфера каде што луѓето и младите луѓе ќе се чувствуваат сигурно за да споделуваат. И после првиот ден мислам дека се создаде на таква прекрасна атмосфера каде што се споделува многу лични примери, се споделува многу корисни информации кои што ни помогна понатака да го доразвиеме и да направим апдейт на подобрување на прирачникот. И мене од самата работилница ми остана во сеќавање да кажам еден фидбек дека спомнав мислам дека и преска дека младите луѓе кога ни напишаа на крај дека ова е уствари тема за која што првпат во нивниот живот на 17 години зборуваат отворено со некого и споделуваат лични примери и дека од тој момент понатака имаат една друга перспектива или имаат еден друг поглед како да размислуваат за своето тело и она што до тогаш никогаш не го
размислувале или не го гледале на тој начин, и мислам дека тоа е и целта на самиот приручник и на целиот овој проект, да се даде на друго гледиште на младите луѓе, и да не сме толку самокритични, па не само младите луѓе, туку и ние, бидејќи ова за мене исто беше многу големо искуство, за да се работи со младите луѓе, требаше дел од работилниците прво ние сами да ги тестираме и да поминеме низ многу од работилниците, сами да видиме каде сме, што сме, и да размислуваме за работи за кои што може би до сега не сме размислувале. Конкретно мислам дека од првата работилница со млади толку би сакала споделам, сигурно има уште многу работи. Фала многу, Елена. И ми тестиравме овие активностите да баш знаме да, мислам, одиме во добар правец. Сега се навратам во перерачникот. Споменав да имаше во обед. Имавме после активности поврзани со медиумите и многу битно, исто на некој начин за нас беше темата стереотипи за телото. И исто тука, мислам, имаме неколку активности што може да се користа да се збори на овие теми. Што е и стереотип и како на изгледот игра улогата, како да, например, кога да се стретеме со некој прв. Гледате да структурата е иста. Исто што многу се покаже битно, беше темата поврзана со срам и границите. Преку истражување дознавме да, мислам, и возрастни и млади луѓе имаме малце, може, проблем или предизвик кога треба да ми кажеме не или да се поставиме границите. И затоа еден модул е план со активностите каде млади луѓе може да истражуваат овие теми и да на некој начин да се кренат само доверба и може да се да кажат ово многу едноставно не, што е многу некогаш многу тешко. И така тука има некакви активности баш кога се збори за страм и за самодоверба и за овие теми. После одиме уште во друг модул, каде збориме малце за темата поврзани со тело преку уметност. Кога правиме тестирање, мислам, било за нас многу битно да активностите користат многу различни методологии. То значи тука се активности што може да повикат дискузија, може да има работа во мали групи, по големи групи, работиме со медиумите, но има тука и еден цел модул, каде користиме, да кажем, малце по-креативни алатки да отвориме овие теми. То значи, доколку после вие сакате да отворите овие теми со млади луѓе, може да си изберете и алатка што одговара на вас и на начин на кој ви сакате да работите. То значи, тука може да се слика, тука може да се црта, тука може да се истражува на двор од работната сала. И модул 6 малце сега може да звучи зашто движењето, але кога зборувам за телото, нема телото без движење. И исто тука имаме многу активности каде сакавме да отвориме овие темите, како да се движиме, зашто движењето е битно за нас и за нашето тело. И не да збориме како да сме на час по физички, то исто може да е тема, але не на начин на кој тука да работиме, але стварно на движењето што е пријатно за нас и што може да некој начин да помогне на нас да истражуваме наше тело. Многу битно беше и темата поврзена со тело и идентитет, во смисла на джендер идентитет или на другите идентитети што имаме. Например, тука, кога правивме работеници со наставниците во Скопје, дискутиравме и за, например, за улогата на кога правиме пластична операција, дали се сменува идентитет на луѓето или не. То значи, има тука многу теми што отвараме преку овие активностите. И последниот модул е после поврзан, ми имаме телото како протест или на некој начин телото како активизм, кога отвараме дискузија, например, што мали луѓе сака да сменат во нивната околина.
Таму имаме, например, активност поврзана дали би сакали во школа да користат, например, униформите или што им е многу битно да променат. То значи, во, како може да сега се сте гледали, во перерачник ми се допираме на многу различни теми и нудиме секогаш неколку активности што може да се направат. Тука сега на слайдот може да гледате сите модули и сите теми. То значи од слека, од вовед до медиумите, стереотипи, срам, користене на повише креативни алатки, движењето, идентитет и протест. И, како покажевме првото видео, и поголем дел од модулите се поврзани со некакви видеата. Во овој момент сакам да покажем другото видео, што е поврзано со тема на стереотипи. Било многу битно за нас, кога работиме на овој проект, да збориме за сите тела. То значи и на, за тела, што се, например, луѓе што имат некакви пречки. И зато направиме едно видеото, што сакам сега да споделим со вас, како начин да може да се отварат и овие темите со млади луѓе. Така, уште едно видео сега. Погледнем. Здраво, јас сум Вангел Тракајанов, лице со попреченост. Со попречеността се здобив во 2005 година по скок во плиток базен. Меѓутоа, тоа не ме спречува да бидам активен, да се бавам со спорт, да одам на работа и да живеам еден нормален живот, социјален живот со пријатели, со луѓе кои што ми се необходни за мојата работа. И можам да кажам дека водам прилично нормален живот за лице со попреченост во држава во која лицата со попреченост прилично се изоставени на маргините. Кога станува збор за интеракција со лице со попреченост, мислам дека нормалното однесување е најдобриот начин да се приде на едно лице со попреченост, без тоа да биде со доза на милосрдие или предрасуди, дека лицето не може или не би сакало да се дружи. Сакам да кажам, нормалниот однос треба да функционира и со лице со попреченост. Ние предрасудите во себе секогаш ги носиме, дори и према лицата без попреченост, меѓутоа тоа мора да се сведе на еден минимум. Во насока на нарушување на стереотипите, може да се каже дека лицата со попреченост, корисници на инвалидски колички, можат многу да постигнат и многу работи да ги прават на еднакво добро ниво како и лицата без попреченост, како например спијањето. Тоа е една од работите која што интензивно се мейнстримира помеѓу заедницата и што мислам дека е одличен пример за рушење на стереотипи за можностите на лица со попреченост. Од пред 2 години ФИС одлучи дека лицата со попреченост ќе се надпреваруваат на истите стази, со истите капи. Дури и лицата кои што скијаат во сицки постигнуваат брзини еднакви на скијачите без попреченост. Јас сум активен во скијањето од 2016 година, возен велосипед. Сум бил на повеќе првенства во падобранство, првенство во летање во тунел за лица со попреченост. Сум бил на вейкбординг, во делот на бакет лист и сакал најбрзо што може да отидам во Перу. Имам другар кој што е со слична диагноза како мојата. И он е сурфер, веќе активен, веќе има победено на неколку светски шампионати за сурфање за лица со попреченост и би сакал малку да искористам од неговото искуство и да научам. Многу е битна поддршката кога се работи за вакви, да речем, по-екстремни спортови. Тоа би било, мислам, идеалната комбинација за мене. Сонце, вода, плажа и добри пријатели, мислам дека ќе биде супер.
беше уште едно видеото што направивме на време на проектот. И преку ова видеото сакавме да отвориме темата поврзани со стереотипи и луѓе со тука на инвалидска количка. Кога вие после, доколку ке бидете заинтересирани, се одлучите да користите, например, речник или видеата, исто во речникот имате неколку идеи како овие видеата може да се искористат за отварање на различните теми. Какви прашањата може да се постават на младите луѓе и како може да се воде една дискузија за, например, за стереотипи, кои сите како ангел видеото каже да имаме. И сега, како кажев, сите видеата се уште сега приступни на YouTube, така може слободно да ја користите. Посаме ќе пратиме линкот. И доколку се одлучите да ја користите и ќе имате за нас некој фидбек, слободно ќе споделите. До сега ние е зборевме за прирачникот и видеата, но то не е све. Уште имаме неколку ствари што сакаме да покажеме за, за вас, што може да се пробате на некој начин. И нешто исто многу битно што направивме беше серија на вежбите. То може сега да ја најдете на Spotify и се аудио вежби. А овие аудио вежби се да кажем на некој начин по интимни. То значи се вежбите што се наменети за индивидуална работа, може да ја пробате и во групите, исто ми сам функционира. И овие аудио вежби може да се пробате, например, да се сканирате вашето тело, да се водите дневникот за вашето тело. На некој начин да се земете малце од вашето време, преку ден и простор, каде рефлектирате како се чувствувате, како вашето тело се чувствува. И искрено, јас сега кажам да овие прашањата многу долго време за мене беше малце too much, малце спиритуални, и кога некој ми кажува како се чувствуваш во твоето тело, ја кажев окей. Стварно не разбирав зашто некој ме прашу. Но, на време на овој прег малце сменив мислење и мислам и многу е битно да имаме малце време да рефлектираме на, наше, на овие прашањата и да си земеме простор сами за себе. Овие после вежбите се исто приступни, може да се најдат на Spotify. И се во сите јазиците, то значи, например, доколку вие работите на англицки јазик, имате тука и англиските вежби. Кром вежбите, направиме и неколку зборевме со луѓе што знаат многу, повише од мене, например, и тука може на Spotify да да слушнете и повише од Деспина, бидејќи зборевме, например, со Деспина баш за темите побрзани со телото. То значи, направивме и неколку, да кажем, разговорите, што се тука приступни. Неколку од нив се на латвиски, тоа е може малце предизвик за сите на нас, неколку на чешки, но има и тука на англиски јазик и едно на македонскиот. То се другите продукти што може да искористите за, ваш, за вас, доколку сакате малце да рефлектирате и со групите. Мислам, доколку се охрабрите, може да служат на некој начин на некаква инспирација. И исто, овие сите продукти ми представиме на нашите работилници, што имавме во пред неколку месец дена во Скопје. И сега исто, сакам Елена малце сподели како беше да се работи со млади луѓе. И сега Елена малце ке сподели како беше кога работивме со, да кажем, сет и постарите луѓе. И со наставниците и со младински работници. За мене искрено беше многу интересно. Имавме професорот од каде беше професорот? Од Кочани? Од Свети Никола. Никола. Од Свети Никола. Имаме професорките од Струмица. Имаме млади луѓе тука што студираат на универзитет. И сварно беше многу интересно како различни луѓе реагирали во активностите. Но заклучок за мене, после Елена сподели незин заклучок, беше да овие теми се многу битни да се отварат. То беше прво и друго.
Кога сакаме да отвараме овие теми, многу е на нас да се најдеме начин што за нас е окей, да ја се чувствувам на некој начин добро да работам на овие теми. То значи, доколку не сакам да отварам овие тема, ова тема, може да и не отварам, отварам другата. Не треба да отварам теми што за мене се на некој начин предизвик. Елена, ти имаш некој заклучок од работање со... Да, многу е интересно ова што го споделе, бидејќи горе-доле беше истиот заклучок, дека иако беше голема група, имавме две работилници, односно два викенди, поголем дел од групата чувствуваше и на двете работилници. Беше интересно дека веднаш се чувствуваше иницијатива кај учесниците, но секој индивидуално си имаше, да кажам, интерес за одредена работилница или одредена тема што сака да ја разработува и да ја дискутира. И на прашањето нели како се одлучија за таа тема, во неформален разговор беше спомнато дека едноставно мислам дека тоа се темите кои што ние како индивидуи ги чувствуваме најблиски, односно ни е најкомфорно да работиме, да зборуваме на нив, или пак теми кои што и ние самите имаме потреба да ги разработуваме. Инаку на работилниците исто се представува работилници, има туди од прирачникот, и беше интересно дека на овие работилници не се пробува, да кажам, може би во целост или така детално сите методи, него целта беше да се промовираат повеќе, да се покажат какви се разноврсни методи, како што и го спомна во прикажување на прирачникот, можат младинските работници, едукаторите, професорите да користат и да ги модифицираат во зависност од нивните младински таргет групи. Интересно е што после тие работилници, голем дел од учесниците на работилниците одржа локални работилници заедно со нивните млади, сите на различни теми, користејќи најразлични методи, и беше убаво да се види дека нели работилницата ги инспирираше и младинските едукатори и професорите да почнат. Ја разбравме некако важноста на самата тема да биде донесена поблиску до младите. Фала ти, Елена. Пред да отвориме дебатата, уште сакам да покажем две работи. Прво, ја знам да сите сме многу зафатени кога работиме како фасилитатори, наставничките или тренери за меки вештини, и спомнев да со сите за овој приречник ми направиме и да кажем све што може да вам олесни работата. То значи со сите овие активностите ми направивме и работни листови. И вие не треба да после, кога да се сега се одлучите, окей, сакам да пробам ова активност, но и сега колку време треба да потрошам да се спремам. Искрено не многу, и ова исто сакам да некој начин сега да демонстрирам. Со секоја ова активност се доаѓа и такви спремни работни листови, што може да вие како фасилитатор, наставник, директно може само да испринтате или да ја искористите. То значи, све е спремено баш за вас. Дали се работи за прашањата што е може да ја поставувате на време на вежбата? Дали се работи за прашањата што на кои треба да се работи во групи? То значи, вие само испринтате и поделите овие прашањата во група 1 и група 2. И тоа е све што треба да направите. Баш сакавме да све е многу практично и да кажем да е full package. То значи да се после стигнете full package со вас. Например, исто што имаме такви, гледате тука, поврзано со една активност, кој све има влијање на наше, да кажем, чувството. Со телото имаме и такви картици што може само да се испринтат. И тоа е све што треба да се направи. То значи и со тулкито, и со прирачникот дадат и сите такви работни листови што се баш спремни за работа, и со серија, со различни уште линкови за било какви други материјали, што ми најдовме на време на истражување и били за нас интересни. То значи, например, кога ми збориме за медиумите или збориме за, например, и хип-хоп, во една некакви активности, вие не треба да трошите вашето време да сега да барате некакви примероци,
Има таму исто рисцолинкови што може само да се отварат. Ова исто сакав да покажам, бидејќи знам многу, некогаш е многу битно за овие што работат со групите да е све спремен. И исто тука спомнав да некој да водиме некаква кампања на ова тема и уште сакам да покажам да доколку ке бидете сте заинтересирани, може исто да следите Инстаграм тука ова страница bodykind.mk и на ова страница се исто објавени различни интересни податоци поврзани со тема со телото. Исто се тука информации и се тука представени различни активности. То значи доколку ова тема е интересна за вас, може да следите ова Instagram профил и може да време од време ке добиете на некој начин инспирација што и како може да покриете во вашите работилице. Например, тука збориме бај за стереотипи. То значи, овој проект, како да кажев, имаше за цел да се отвара темите поврзани со тело, река прерачник, преку видеата, аудија и кампањата. На време на проектот ми е правивме работеници со млади луѓе и со луѓе што работат со млади луѓе на било каков начин, дали во формално образование, во неформално образование. Во овој момент дел од продуктите се достопни, то значи видеата се на YouTube, аудија ќе биде многу наскоро, македонските верзии на YouTube и пирачникот постои исто ќе биде достопен на веб страната на проектот. И сега би отворила на некоја дискузија, доколку имате било какво прашање што сакате да прашате, поврзано со темата, сега слободно е момент на прашањето. Доколку некој се не чувствува удобно да постави прашањето, може да споделите во чет, не е никаков проблем. Во Чешка чекав неколку минути и после искучлив рекординг и после луѓе почна да постојуваат прашања. Со може да направиме иста стратегија тука. Дека исто би сакал да е попрактично. Добро, сега може уште да размислите на прашањата и што заборавив уште на почеток, але вие, мислам, тука повише знате, сакам уште да покажем страницата, што е многу битна кога се збори за Erasmus Plus програмата. А тоа е тука страницата на Национална агенција. Доколку не сте запознани со Erasmus Plus програмата, многу е битно за вас да знаете да во секоја државата Erasmus Plus програмата е менеджирана на има институција што се вика Национална агенција и доколку бисте сакали да пробате на пример да аплицирате ваш проект или да добиете повише информации за такви проекти на ова страница ова е така некој начин почеток на работата со Erasmus Plus програмата. Елена работи исто на проекти поврзани со Erasmus Plus. И знам, сега првото прашање ке дојде од мојата страна. Она исто користила овој прирачник сега со групите од различни држави. Дали, Елена, имаш некакво интересно искуство кога си пробала активностите? Па да, еве, некако после креирање на прирачникот ми запоклопија куцките и работав на два проекти во Австрија и во Кипар. Едниот беше тренинг курс, а другиот беше младенска размена и двата проекти беа на идентична тема, како и овој проект. И беше супер затоа што можев да користам многу работелници од сите модули во самите програми. И, например, бидејќи групата во Кипар беше делумно, таргетот беше од 16 до 20 години, најмногу интерес и најмногу дискусија произлегуваше од покреативните, да кажам, работилници, како, например, истражување на стереотипи, како е представено телото преку песни, преку фотографии, или, например, како се менувало телото преку вековите, преку колажи, мислам дека вие работилници има најголем импакт врз групата. Предпоставувам најмногу заради тоа што се доста помлади, а како една тема која што константно
излегуваше на површина и како причина за сите, да кажам, стереотипи, незадоволства, негативна слика на телото, беа посочувани социјалните медиуми, особено сега TikTok и Instagram во најголема мера, така што се навративме на истражувањето кое што иницијално го правевме и вистина, нели, медиумите играат многу голема улога во самата слика за телото. Од друга страна, на проектот во Австрија, кој што беше пак тренинг курси, најчесто имаше професори кои што работат во основни и во средни школи, беше најмногу се работеше на кој е вистинскиот начин да се отвори една ваква тема, особено во формална средина, и како, да кажам, колку излеза на површина потребата да се има се повеќе вакви работилници, не само за младите луѓе, туку и за професорите и за младинските работници, бидејќи некако се изразио на, можеби не доволно, како да кажам, недоволно вештини или недоволно познавање и на самата тема од страна на професорите, за да може да ја разработат и да ја почнат темата. И мислам дека овој проект уште повеќе ми срасна на срце, бидејќи и самите ние сме дел од тој процес и ете, конечно тргаме во насока да се разработи темата, да излезе на површина, да се зборува, да се донесе поблиску до сите таргет групи. Фала ти, Елена, за споделување за искуство. Сега отварам за сите, дали имат некакво било какво прашање. Јас сакам само да овој момент сакам да споделам да пречникот, мислам, е добар. Има, работам долго време со млади луѓе, мислам, може да се таму најде инспирација. Но, на друга страна, не мислам да е, да кажем, без грешка, или што е многу битно, да кажем, многу треба некакви активности да се преладолат на реалноста во која се работи со млади луѓе. То значи, само што е, мислам, најголем предизвик, кога се работи на овие теми, со овие активности, малце да треба некога се размисли со кои теми млади луѓе во средина, во која сакате да работите, се им битни. И како да ја отворите, бидејќи малце е поразлично кога се работи, например, во поголеми градови, во помали средини, да се запознават предходно или не. Ова, мислам, е таков, што ја до сега чувствувам најголем предизвик. Ова потребата, ала мислам, овие како фасилитатори, наставници, знаеме да прелагодиме активност на овие конкретните потреби на млади луѓе. Дали сега има некои прашања? Ми е и така, мислам, доколку нема прашања, ке не оставуваме тука до 8, мислам, не треба да се грижите, ке завршуваме. Але мислам, доколку стварно сакате да прашате и ова рекординг малце не се чувствувате да сте во безбеден простор. Ја сега прекинем со...